Почитувани, за 12 години Маријан Ристевски и неговите соработници потроши околу 200 милиони евра пари на граѓаните, а не реализира ниту еден суштински проект за Општина Прилеп. Гасификацијата, новите училишта и градинки, булеварите, новите фабрики во индустријските зони и илјадниците нови работни места останаа само празни ветувања. Додека сведочиме на богатење на одредена група моќници, граѓаните на Прилеп тонат во сиромаштија, а младите се почесто се иселуваат од градот. Малите предпријатија и дуќанџии едва и врзуваат крај со крај и ги затвараат бизнисите, а локалната власт се грижи единствено за провизиите и за лично богатење. Токму затоа, последниот отчет на Маријан Ристевски представува невидено лицемерие. Бесрамен и очаен обид да го прикрие се тоа што не го сработил, да сокрие личната истрошеност и безидејност, како и неспособноста на неговиот тим на директори. Поради ваквото неодговорно и коруптивно владење на локалната власт, Општинската организација на СДСМ Прилеп поднесе кривични пријави до основното јавно обвинителство, скоро за сите директори на јавните комунални предпријатија, поврзани со злоупотреби во нивната работа и сомнежи за криминални дела. Завршуваат заканите на Маријан Ристевски и Милијана Киевски за рушење и уништување со Хилтар. Завршуваат политиките на криминал, корупција и тендерски интереси. Доаѓа време на правда и одговорност. Доаѓа време на одговорни политичари кои ќе работат чесно, посветено и домаќински. После промените на парламентарните избори, доаѓаат промени и на локално ниво. Прилеп ќе добие одговорна локална власт, ќе добие градоначалник и совет од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија кој ќе се грижа за интересите на граѓаните на општина Прилеп. Благодарам.